На референдумот одржан 8 септември 1991 година, две третини од избирачите гласаа за, цитирам, „суверена и самостојна држава Македонија“, без додавки и без придавки. Одлуката на референдумот е задолжителна. За жал, владата на Република Македонија не ја почитува одлуката од овој референдум. На 30 септември 2018 година Собранието распиша консултативен референдум на кој што речиси две третини од вкупниот број запишани избирачи не гласаа и го бојкотираа референдумското изјаснување по прашањето дали сте за членство во Европската Унија и НАТО алијансата, прифаќајќи го договорот помеѓу Република Грција и Република Македонија. За жал, владата на Република Македонија и оваа одлука на референдумот не ја почитува со образложение дека одлуката не е задолжителна, бидејќи референдумот бил консултативен. Имајќи предвид дека само Собранието на Република Македонија распишува задолжителен референдум по сопствена иницијатива или по предлог на најмалку 150.000 избирачи, движењето Бојкотирам со прво потпишаниот Тодор Петров, како овластен предлагач на 130 граѓани на 24 декември оваа година до претседателот на Собранието поднесе предлог за покренување на граѓанска иницијатива за собирање 150.000 потписи за распишување задолжителен референдум по референдумското прашање дали сте за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија, на кое што избирачите треба да одговорат дали се за или против. Прашањето е прецизно формулирано и недвосмислено, за разлика од консултативниот, кој што беше двосмислено, непрецизно и три прашања беа ставени во едно прашање на едно гласачко ливче. Одлуката на референдумот, од кога ќе биде распишан, е задолжителна и поради тие причини очекуваме Собранието да ја прифати оваа иницијатива заради задолжителен референдум кој што ја обврзува владата и Собранието да ги усогласат сите акти кои во меѓувреме би ги донеле со конечните референдумски резултати.